Кеше Јас сакам после ако може да искоментирам за втората лига у Европска унија. Ај први ни искоментирај. Како сакате? Ако ви искоментирај за втората лига, па после за тоа. Значи не знам колку навлеговте во видов дека зборевте на таа тема, тогаш вчера бев нели уклучен и нели пишев неколку коментари, но мислам дека се прави една голема манипулација. И сега ќе ви објаснам како гледам ја на работите, кај е манипулацијата. Значи, идејата е добра, добро е спакувана како пиар, како наратив, и истата на тој начин спакувана е прифатлива и за тебе, и за мене, и за јавноста, и за сите. Значи, да влеземе во Европска унија, да немаме право на глас, приказките на Мицко, ќе се вее нашето знаме у Брисел, ќе седиме на истата маса. Само што е невозможно. Невозможно е од проста причина што за да се промени начинот на прием на нови членки, за да се воспостави таа втора лига која што оние зборат со одушевување, треба се променат договорите на Европска унија. Што значи дека 27 држави треба да седнат да се договорат од сега ќе примаме и втора лига. Тоа не може да се деси. Значи, затоа сакав ова да го издвојам како мислење, да го понудам на јавноста. Станува збор за сериозна платена манипулација. Моабетот се врти у think tankoви у Брисел. Значи не се врти во структурите на Европска унија, него во think tankoви кои што се околу тие структури, кои што се платени за да произведат одредени размислувања или одредена нарација да ја пласираат, ако добро ги подмачкаш. Така што Ако заврши, ја ќе кажам дека нема да се согласам. Одма сега ставам ја тука кладба дека ова не проаѓа и дека ова е измислен наратив за внатрешна употреба во државата. Тој не е нов наратив, тој е стар наратив, но не е пласиран од официјални органи на Европска унија, туку од лобистички организации кои што за пари се способни, кои што имат контакти, се разбира, и до фон дер Лајен и така натаму, кои што за пари може да ти го насликаат ова како една убава слика, пейсаж, наива, како сакаш. Проблемот кој што го има Македонија, не го има само Македонија, него го има и Црна Гора, го има и Косово, ќе го има и Србија, го има и Албанија. Воопшто не сме на исто. Ако може да се докаже. Го имаат сите кои што сакаат да се зачленат нови членки на Европската унија. Молдавија, например, го има истиот проблем ќе го има со Романија, затоа што дел од романското население смета дека Молдавија е практично втора романска држава, втора држава на романците, таму има голем дел на луѓе кои што зборат романски, дури голем дел од нив се чувствуваат како романци и така натаму. Ја знам дека ја знаеш историјата. Украина заради Виктор Орбан никогаш нема да стане членка на Европската унија. Денеска блокира 90 милиарди помош. Виктор Орбан на власт. Да. Значи на нив ненасушно од нивни лични причини им е потребно да се смени начинот на гласање и функционирање на Европската унија. На Германија, на Франција, на Берлин, да се на смени Париз, начинот. на Полска. Зашто го мислиш тоа? Затоа што секогаш... Што мислиш дека на Берлин му е битна Молдавија? Не, него на или Берлин му е Македонија? битно Што? да нема банана држава. Кога зборам банана држава, тука ја ставам и Унгарија, и Романија потенцијално, и Бугарија, па не се и тоа Грција. банана држави. Се банана држави во однос на Берлин, на Франција, на Германија, на Полска, на Шпанија и така натаму. Банана се не придонесуваат со микроскопски дел во буџетот на Европската унија, во она што значи стратешка подготвеност во споредба со овие джинови. Добро. На нив им е потребно да нема човек како Виктор Орбан никогаш веќе на масата, кој што заради свој личен, теснопартиски, политички интерес, ама едно не со знам, друго не е поврзано. Поврзано е. Значи, не е Они во целост ќе го променат начинот на кој што ќе функционира. Треба да направат нов договор за Европска унија, бе човече. Тоа не иде за 3 месеци. Тоа треба 5-10 години ќе пројде. Брексит требаше 4-5 години, се случи Брексит. Ама значи прво ја не гледам воопшто ни дека е почнат таков процес. За да дојдат они до таков процес, треба да го почнат. Таков процес не е почнат. Ова што се пласира е лажен наратив.
кој што е платен од даночни пари за да се На да кого се е снимат платен? филмови. На Франкфуртер Allgemeine Zeitung? На think танкови кои што тоа го шират. Па што мислиш ти дека у медиуми Макронова чекај го малку стои збори. дека не се плаќаат у Макронова го Франкфуртер, збори. але Кој го пратил? Христијан Мицковски ли го платил? Или го платил Еди Рама? Или го платил Александар Вучич? Еди Рама беше прв кој што збореше за ова пред 2 месеци. Абе 6 години е стар моабетот. Муабетот е За втората и лига. постар од 6 години. Ама не е почнато ништо од тоа. И не гледам дека ќе почне. Заради војната во Украина и очекуваниот крај во рок од година-две, тоа е главниот, да речеме, двигател сега на овој муабет. И јас мислам дека ова ќе резултира со таков начин и на функционирање на Европската унија и на примање на нови членки. Не заради нас, пошто многу им фалиме. И не ради нашиот проблем кој што го имаме со Бугарија, него заради објективни причини кои што се нивен интерес, зборам на големите држави членки на Европската унија. Затоа што Германија, која што не знам, можда со 20% учествува во буџетот на Европската унија, може утре да биде блокирано од на Словачка, која што можеби со 2% учествува. Ти знаеш дека дури и монетарната политика на Европската унија, односно на еврозоната, во главно се базира на економиите на Франција и Германија. Например, во Грција се случи таква тешка економска криза 2008-2011. 2008, извини само, да се докажам. 2008-2011 се случи таква тешка економска криза заради тоа што не беше приспособена монетарната политика на Европската унија, на еврозоната. Не се враќаш толку назад. Не се враќа толку назад. За да може да се воведе втора лига во Европска унија. Добро. Што треба да се направи? Треба да се смени договорот за Европска унија. Тоа ти е као од почеток све да се направи. Треба да се утврди и да се сложат 27 држави дека сега правото на вето ќе си го укинат, ќе направат втора лига и дека таа втора лига ќе седне со нив и ќе почнат без право на глас да ги имат сите привилегии, без реформа и со судство какво што го имаме тука и затвори како Филков, министри и така натаму и затвореници кои што се шетаат и најголем процент на избегање од издризот. Чекај малку се не ме прекинуваме ти. Значи они треба да се сложат дека ние политички нема да имаме право на глас и нема да бидеме еднакви, ама по реформите, односно по начинот на размислување, менталниот склоп, фискалната дисциплина и се друго, сме како нив. Они тоа треба да се договорат. Што мислиш, колку време ќе им треба за вакво нешто од утре ако почнат? Колку пати си има реформирано Европската унија и го има променето начинот на функционирање и гласање и така натаму. Да, ама секое наредно реформирање е се посложено со се поголем број на знам само можам да ти набројам моментов 3 пати. Па она тргнува како заедница на 6 држави. Така е, ама сега се 27. Челик и Јаглен. Потоа се реформира уште еднашка во 80-тите и уште еднашка 91-ва која е Лисабонската декларација за Македонија. Значи најмалце 3 пати у 60 години Европската унија прави сериозни реформи и промени начинот на кој што функционира. Јас не мислам дека ова невозможно сценарио, затоа што е нивен интерес. Јас не мислам дека ова платено од Орбан, од не знам. Камарилата што ја ангажираше Мицко, медиумската пропаганда, Паневропска унија, Ѓорѓе Иванов, не знам кој све не наредија да не убедува дека треба ова да го прифатиме. Прво, нити е почната процесна реформа, нити има ни non-paper, чекај да завршам. Значи, нити има non-paper, нити постои некаков предлог неформален или не знам што. Ова е све концепција у глава за манипулација на раја. На која? Енова тука, нашо не гледа. На која? Не. Енова нашо не гледа. Тоа е на оние кои што не сакаат бугари устав. Пошто тоа што срамежливо го кажува власта у моментов е дека на крајот од овој процес со втора лига, односно на крајот, на почетокот на овој процес ќе треба да ставиме бугарите устав. Тоа е за таа употреба. Проблем за тоа е за да отиде на Курир, за да отиде на Република, за да отиде на Лидер, за да отиде на не знам кои да се медиуми кои што провладино известуваат. Тоа е за на Алфа. Не бе, чекај. Значи, они не треба да ни ја продадат на нас. Не известуваат провладино. Они не треба на нас да ни ја продадат приказната дека ние треба да ставиме членка на Европска унија. Ја не ја купувам.
Не, они приказната што ја продаваат е конструктот е- дека оке вака ги ставиме бугарите уставот. Конструктот и е ова е лажен. многу веројатно сценарио, да знаеш дека е поголема веројатноста да се случи отколку да не случи. Па знам дека е веројатно тоа. 60 40. Сега би кажал овој момент. Ако заврши војната Украина, може да рипни на 80-20 и стварно да видиме у рок од неколку години да на тој начин Македонија стане членка во Европска унија, ама со бугари устав. Тоа е власта полека срамежливо пробува тоа да му го каже на народот. И ние во суштина цело време викаме дека тој не е толку страшно. Ама нема да се деси. Ќе видиме. Значи, еве емисијата Сакаш ќе биде кладба тука. да ставиме. Па не еве емисијата ќе биде тука. Значи ти кажам. Јас сум спремен да се кладам Може, кога ќе се може, деси. може. Значи, Пусто. еве, па не знам, Едно уручек, добро виски, уручек, не, да. јас сум у едно добро виски, кое што ќе опиеме у емисија. Па нели не е убаво алкохол да се пие на YouTube? Не е убаво. Ние ќе гледај. кажуваме дека е сок од Гледај јаболко. се. Ние ќе кажуваме дека е сок од Добро. јаболко, а ќе опиеме у емисија Добро. како прослава за членство во Европска Да унија. потврди, ако ја ќе ти донесам шампања ако влеземе во Европска унија, само тоа нема се деси. Прво, еве да бидам јасен, прецизен да остане отисок на YouTube. Нема процес на реформа од ваков тип во Европска унија и нема понуда до Република Нивна Северна Македонија од ваков тип. Тоа е тоа. Добро. Тоа е мојата позиција. Кладбата важи? Абе, добро се, не мора да бидеме театрални, важи кладбата, тоа е тоа. Океј. Добро. Тоа е тоа. И све е ова пропаганда за перење на мозок, за внатрешна употреба и купување на мир. Ја пак ќе ти кажам, јас се согласувам со крајната твоја теза дека е продавање на пропаганда, затоа што се што кажува во суштина власта е тоа што ја одговара и по автоматизам е пропаганда. Пропагандата на кого се продава? Според мене се продава на оние кои што им кажува дека нема да ги внесуваат бугарите устав. Таму лежи зајакот. Што ни ќе ги стават бугарите устав и ќе одиме во Европска унија. Се надевам со сменет модел на пристапување на Европска унија и тоа ќе биде многу подобро за нас. Ваквиот модел. Ако стварно се случи. Јас сум 60-40 дека ќе се случи. Ја не гледам зашто Европската унија би примила ваква корумпирана држава, каде што некој што е осомничен за 8 милиона евра дека украл, у само еден предмет, може да ушета од граница у суд и од суд да си отиде дома, у домашен притвор и државата да го чува. Затоа што ваква држава ти ја Тоа буши не е безбедноста Европска на унија. Европската унија. Безбедноста на Европска унија. Ја загрозува. Па 40 тони марихуана имавме фатено у Македонија. Па Знаеш што каде одела таа марихуана? чекај малце, сакаш да кажеш дека државата ги фати, дека не беше интервенција од надвор, Не, знаеш што ли каде правите, одела дали таа сте нормални? марихуана? По Знаеш ли Европа. каде? Епа, интервенција. Ама, Па чекај. како се најде другата Ама у чекај Србија? малце. Србите ја Сега најдоа. ти пробуваш да ми го свртиш муабетот на друга страна. Ти кажувам Не, уопште не ти го вртам зашто Македонија е потребна на Европската унија и зашто и Косово е потребно. Поради истите овие причини ја ти викам дека не е потребна на Европска унија. Сака да ги Ја да буши сум некој. Европска унија. Сака да ги буши Не ме некој ќе им ти прави затварам проблем. херметички граница, нема ти пројде Па они не пиле. успеа херметички да Па затворат може да ја границата затворат ако сакаат, ама со Турција за мигрантите. нашиве плачат. Која Прават, држава може правиат со Николовски која протести држава- со која камиони и држава вика може- го реши Која држава проблемот. у 100% може да ја затвори херметички својата граница? Значи ние не сме остров. Ти сакаш да па кажеш ни- дека не- ние да сме ни толку намет- битни да они мора да не примат сме нас. ние само. Целиот регион на Човече, Западен чекај малце, Балкан. чекај малце. Па Ти добро мешаш се. некои работи. Ајде, кои работи Значи мешаш? Западен Балкан у овој момент не е на исто ниво, нити на развој, нити на корупција. Добро. Има држави кои што за жал на нас не ни е тоа, не ни е убаво да го признаеме, за жал две држави, Црна Гора и Албанија преговараат, напредуваат и прават реформи. У Албанија рушат, ти го фалеше тоа, Да. рушат дивоградби, затвараат министри, пратеници, борба против корупција. Како се вика, у Црна Гора апсат уставни суди, обвинители и така натаму. Ти можеш да ми кажеш дека ние сме на исто ниво на приближување кон Европска унија Не, ние со сме реформата? истиот проблем. Па ти зашто би не кажувам. примиле со нив Јас ти нас? кажувам дека ние сме истиот проблем. А они Не, имаат бе, грешка решение како да го решат Не, бе, тој грешка проблем. си, не сме Ќе не интегрираат у втора класа. Ќе седиш у последна клупа. Со Албанија, со Црна Гора, со Не бе, Србија. нема да бидеме у иста клупа со нив.
Еве Ама ти сега- тврдам и од тоа нека остане отисок. Ама сега нека Зашто остане. глупо би било за Црна Гора и Албанија да преговараат ако има некој non-paper, као дечки уживајте ќе ве примиме на купсите и ќе си бидете во Европска унија. Абе ова е нелогично све што се ваѓа како прича. Како влегоа Естонија, Летонија и Литванија? Беа спремни за членство во Европска унија? Хрватска, Бугарија и Романија беа спремни за членство во Европска унија? Беа. Ти нас не споредуваш Не, со тие одговори, држави. ама одговори ми Чекај сега малку. Да. Со тие држави ли не Со Бугарија од споредуваш? 2008 можам слободно да не споредам. Со Романија од Онда 2008 имаме- можам слободно онда да не Онда имаме споредам. сериозно разномислие. А Естонија, Летонија и сега ќе ти Литванија кажам. имаат Не, искочено од чекај малце. Советски сојуз. Чекај малце. Ја знаеш Значи, ти добро историјата. Знаеш како живееле тие Па држави. треба сега лекција да држам околу безбедност на НАТО, влегувањето у НАТО и пакетот со ЕУ, каде што Ама за жал гледаш- ние никако не влегуваме. Гледаш дека пакетот на НАТО и членството на НАТО со ова што го прави Америка и со практично Како се ширише водење Европска на унија у овие држави? први НАТО па Европска унија. Па зашто ние не влеговме во Европска ние унија, влеговме влеговме у у НАТО. НАТО и сменивме име. Па и Албанија и Црна Гора се у НАТО, па не Ама се уште пред во крај Европа. се со преговорите бе Ама човече, можеме и со ние да кластерите. бидеме сега ако- Не можеме, Ама не, сега ама не не е сме така. почнале ние со Добре. преговори. Добро, дотре може да си натиме, Епа. ќе видиме за неколку години кој бил управ, у суштина. А дека секогаш членките на Европската унија ги исполнувале условите пред да влезат во Европска унија, не е точно. И Молдавија верува дека ќе влезе во Европска унија. И Украина која што има 40 милиони население и после Русија е втора Па најголема денеска држава кажа на дека Европска не унија. може да им ветат дека ќе влезат во Европска унија. Абе не можат додека се у војна. Кога ќе заврши војната, ќе видиш како ќе влеза и како ќе Ја гради мислам- цела Европа Украина. Ја мислам дека ама ради собствени интереси. Па сама све е заради Така. нивен интерес. А што е дека интересов у Македонија? Проблем да немаат. Да го затворат Дека ако има проблемот. проблем у Македонија, готова Европа. Ќе испадне. Океј. Ај баш да го видиме овој science fiction да се оствари. Нема проблем. Ја баш мислам дека фино и јасно го одвоив мислењето. Дека ова невозможно. Да видиме. Добро. Ја не викам дека сум управо. Види, али- никој не може да каже. Не гледам, Никој на масава не може да каже визибилно кој не е гледам. право, се дека не видиме. Никаква Имаше тука барање за колку години? 5. Може? За кладбава, затоа што не сме се договориле за кладбава. Сакаш Па 5? нели 27-ма сега, кој 5? Не, ја никош не Па рекол еве сега 27. Мечка рече 27. Значи јас никош не сум рекол 27, може да До вратиш 27, до 27 рече Христијан. Рече Христијан. И јас ти кажувам, окей, сакаш колку сакаш? До 27? Не бе, сведно ми е мене. Ја дај Боже да влеземе во Европска унија. Меѓутоа со ваква багра, со ваква нефункционална држава, со ваков криминал, со ваков лоповлук, со ваква корупција, која што не само ти ја гледаш, ја гледа и Рокас, ја гледа и амбасадорот на, не знам, на Австрија, карикирам, на Шпанија, гледаат и они што се деша. Ова за груби не го гледаме само ние тројца тука и луѓето што гледаат телевизија. Гледаат сите присутни у државава. Што ви кажа, дај, многу е голем проблемот, дај ќе и бутнеме ние сега во Европска унија, ќе им даеме 100 милиарди грантови и они ќе бидат супер држава, нема да има типови ни као обвинителот, ни као Филков, ни као груби. И никој више нема да краде. Да бидеме најфер и кон себе и најобјективни. Украина е помалку корумпирана држава од Македонија. Ама Биди кој? искрен. Ама Биди искрен. чекај Ама малце. биди Не, искрен. чекај. Не, биди искрен. Чекај, не, ама не ти ама биди. ама која споредба правиш ти? Биди искрен. Украина има 50 милиона луѓе, има Да. 200 пати поголемо геополитичко значење Да, од и нас. поголем проблем е да се интегрира у Европската И нема унија, да се затоа што има интегрира. поголема. Абе нема да се интегрира, Значи, еве ти викаш кажав дека 100 пати. ниедна држава веќе нема значи Па ти си нема на како да ги интегрираат. Значи ти си на Ја тука мислам со Ацо дека Николовски, кој што викаш не бе како Албанија дека нема да влезе не, никош во Европска не. унија. За Црна Гора и за Албанија ќе видиме кога ќе ги они имаат објективно за 27 можност Да. или 28. Да. Пошто и кога ќе ги завршат кластерите, Да.
Мора да има ратификација поединечно у сите држави и ратификацијата знае да трае 2 години. И Хрватска Чекај може малце, да чекај. стави вето на Црна Гора Значи, заради така е. Јасеновац, за тие бараати од Така нив е. да се признаат Точно. некои. А може ли да стави воени злосторства? Грција да стави вето за Албанија, пошто они имаат Може. територијални претензии Може. на Па Чамерија? за токму ова сака Европската унија да го елиминира на еден едноставен начин. И ние ќе се протнеме. Не ние ќе се протнеме. Па као, нели у групава? Или некој ќе Со се другиве и ние. Или сите ќе се протнат или никој нема да се протне. Не. Значи, добро, значи ти мислиш мислам дека не. Европската унија на ниту Не. еден начин нема да се Мислам дека прошири? овие две Добро. држави ќе имаат најјасни перспективи и дека ќе го завршат процесот на преговори и дека ќе влезат. И они дали ќе влезат пред 28-29, не можам предвидам пошто не сум вања. Но познавајќи го процесот, бидејќи тоа и предавам, процесот е тој и тој трае. Ако они сега нагло се решат готово, нема више ваква Европска унија, правиме нешто друго, да се деси некое чудо у Вселената,